По 10-ти пат Меѓународниот славјански универзитет Гаврило Романович Државин ги отвори вратите за едните бруцоши, психолози, економисти, предприемници, инженери по безбедност, информатичари и од годинава и правници. За период од 10 години успеавме, акредитиравме 5 универзитетски единици и 2 научна института. Сите работејќи врз основа на акредитирана документација, создадовме реални услови да бидеме предпознатливи не само на просторот во Република Македонија за производство на интелектуален кадар, туку и надвор од тоа. Во оваа прилика сакам да нагласам дека издаваме и двострука диплома со русите. Со нашата мотивацијска програма, програмите кои постојат и се на располагање со отворените лицензни услови, ние се создадовме и се стекнавме не само со право за развој на собствена кариера, туку и создадовме услови да голем број од нашите студенти веќе на меѓународната берза на трудот успешно се котираат, односно функционираат. Она што зачудува е големиот интерес за факултетот за психологија, зашто деканот Белевска вели е професија без која допрва нема да може да се замисли општеството, иако истата е наука за самите нас, од развојот па се до стресот од секојдневието. Јас сум сигурна дека оваа држава има многу сенс за својот народ, а со тоа ќе ги користи многу психолозите како превенција, а не лекување на одредени заболувања. Сметам дека во фабриките, во предпријатијата, во секоја слободна зона ќе има една плејада на психолози која ќе го сопортира целата наша економија и производство. Стално велам дека од психологија многу добро се заработува и бруцошите многу се чудат. И тоа велам дека се заработува уште првиот ден кога ќе го земат индексот. Да ги покажат на бабите, дедовците, мајките и татковците и најмалку 100 евра ќе заработа денес. Од година во универзитетот доби уште еден акредитиран факултет. Значи, од оваа година почна правниот факултет во состав на Меѓународниот славјански универзитет. Правниот факултет е акредитиран согласно најновите измени на Законот за високо образование, со кои што струката правник е ставена во регулираните професии заедно со медицината, така да нашата програма е прва програма адаптирана согласно најновите измени на Законот за високо образование и на нашите идни правници им нудиме 3-годишни студии со кои ќе се стекнат со звање правник, 4-годишни со кои ќе се стекнат со звање дипломиран правник, е во иднина ќе биде акредитирана и студиска програма за постдипломски студии, кои што ќе бидат во трајање од една година, каде што студентите може да се стекнат со звање магистар на правни науки. Денеска на студентите им беа доделени индексите и стипендиите на најдобрите.